civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Декран во текот на изминатите неколку дена објави повеќе текстови, од кои би сакал да посветиме малку внимание на два од нив, кои се однесуваат на прилично индикативни, би рекол, добри илустрации за тоа како изгледаат дезинформациите и пропагандата во македонскиот јавен дискурс. Здраво, Дехран, дали се слушаме? Джавир. Да, после тоа, јас би сакал веднаш да почнам со презентација на тоа како класично настапуваат организирано. Тоа не се индивидуалци кои што нели навиваат за една или за друга страна, туку тоа се гледа дека има организирана структура која што пропагира руска пропаганда, односно релативизира случаите што се случуваат во Украина. Таков еден случај ќе го напоменам малце подоле во случајот, ама се работи за случајот во Буча. Веднаш по масакрот кој што се згрози цела македонска и светска јавност од сликите и снимките што ги видовме, нашето Министерство јавно обвинителство донесе, всушност горе активира го активира законот кој што веќе и така постои, но во овој случај се работи за тоа дека ќе дадат санкции на тие кои што ќе се обидат да го оправдаат случувањето во Украина и масакрот во Буча, и за тоа би им следувало од 1 до 5 години затвор. Веднаш откако излезе нашето Министерството за внатрешни и јавното обвинителство за вакво сообщение, дело тие кои што шира таква пропаганда се нашле, се препознаа во тој повик од Министерството. Како мене, например, лично не ми е никаков проблем тоа, напротив, го поддржувам и тој повик да се санкционираат, но тие што очигледно имаат друга задача се нашле од повикани да реагираат, и може да се забележи дека тоа го прават членови, активисти, симпатизери на една политичка партија која што е отворен поддржувач на Русија, дури има и средба во собранието на Република Северна Македонија. Може да забележиме еден од релативизаторите, вели, цитирам, за неколку дена и масакрот од Буча ќе биде фейк ньюс, како што беше и болницата во Мариопол. Сите сме свесни за болницата во Мариопол, дека веднаш откако беше бомбардирана, утредента таа девојка која што ја окарактеризира дека е блогерка и дека глуми дека е бремена, всушност се породи. И по неколку дена истиот лик повторно го промовира тоа дека во болницата во Мариопол била фейк ньюс, а сликите и снимките од масакрот во Буча за овие лица кои што поддржуваат една одредена политичка партија се само обичен фейк ньюс. Јас искрено неам ни зборови со што да го наречам ова релативизирање, но не е само тоа релативизирање, има момент кога истите тие ликови се одат малце помеко и наместо да го карактеризираат Буча, велат па ние болницата во Тетово. И сега, наместо да си го чистиме ѓубрето во дворот, ние ќе сме го чистеле, ќе го правевме светот. Исто тоа е она моментот кога ти несреќа споредуваш со свесно убиство. И односно геноцид, кој што сите видовме што се случува таму. И ти сега еден несреќен случај го карактеризуваш со случката во Буча. Тоа е оној момент да се прикаже дека таму нема толку многу
жртви, туку да се дефокусира јавноста од таа руска пропаганда и да се насочи кон нашето општество. Исто така има еден друг момент, ова е едни од случаи, но има уште еден друг момент каде што исто така една политичка партија која што е во обид да стане поголема, спомнува за, го цитирам насловот, откриен фейк за злосторот по Буча, силуваната и убиена девојка, која ги преплави медиумите, жива, здрава, прави селфи на социјалните медиуми. Тоа е она која што потоа надоле разобличуват како всушност тоа таму не било убиство, туку беа блогерки, инфлуенсерки кои што се сликаат за лайкови. Ако видиме кој го споделува тоа, тоа е Владимир Трајковски, председателот на политичката партија Родина, која што е отворен поддржувач на Путин и руската агресија, која што ние сме една од ретките земји кои што има протест за поддршка на руската агресија. А токму ова партија беше една од организаторите тука во Скопје. Исто така тој споделува за девојка која што вели: оваа фотографија можев да бидам јас. Ова девојка можев да бидам јас. Не вели ова сум јас, туку вели можев да бидам јас. Но тој така убаво го спакува, кој што го пренесуваат во јавноста дека таа е таа убиената девојка која што лежи. И всушност, еве сега, после тој перформанс, она е здрава, жива и си прави селфи и добива лайкови. Но тоа е она моментот како се пакува една таква вест, но ако видиме подлабоко, ако отвориме на хаштагот геноцид Украин, исти такви перформанси има неколку други девојки кои што земаат слика од убиен или убиена во Буча и вели ова може да бидам и јас. Но исто тоа тие не го пишуваат тоа. Не го кажуваат дека тоа е перформанс кој што велат можев да бидам јас, туку велат ова се тие што се сликаат, а го прикажуваат на светот дека таму има некој геноцид. Мислам, тоа го прави политичка партија и го објавува на веб порталот кој што, Слободен свет, кој што домејнот вчера го видовме дека всушност е еден нивни поддржувач, односно во нивното членство кое што е во структурата на партијата Родина. После ова веројатно ќе направиме еден текст всушност како целата структура и тој веб портал служи за ширење на дезинформација и руска пропаганда. Декран, повели, дали можеш да споделиш со нас и со јавноста кои други теми се дел од дезинформација и пропаганда на домашен план? Да, Џабир, бидеме ке го начна на она која што најчесто е дезинформација, која што во моментот всушност се пробува да имаат околу на коментарот кој што почина изминатите неколку дена, делот луѓето пробува да го искористат тоа за своји политички цели, префрлувајќи ја вината на спротивниот политички табор. Она што е поразително за нас како општество, од една немила случка пробува да направат на некој начин пропаганда политичка, политички поени да собираат. Една од илустрациите е дека во делот медиумите на социјалните мрежи се споделува и објавува информацијата од анонимни хрватски официјални лица дека нашата држава ќе биде ставена
во црната листа, односно ќе се приклучат на Бугарија, Хрватска ќе се приклучи на Бугарија во давањето на вето за пристапните преговори со Европската Унија. Тоа набрзо ќе биде објавена една информација, бидејќи веќе стапивме во контакт со Хрватската амбасада во нашата држава, која што секако дека ќе тоа што го споделуваат не е вистина. Ексклузивка, што... значи може да се каже ако ексклузивно дознаваме дека имаме веќе одговор од Хрватската амбасада, така? Да, но се уште немаме писмено. Ќе го очекуваме писмено, добре, бидејќи нели сакаме да имаме, бидејќи све што се случува треба да имаме и писмено, затоа што после тоа ќе речат од каде ви се тие информации. Така, добро, исправно. Она што е исто интересно во изминатиот период, она што заборавив да го кажам во претходното излагање е дека сега исто така моментот е што делот од оние поддржувачи на руската агресија, иако не се плашат, очигледно не се плашат од најавените санкции, наоѓаат прилично нов начин на покажување на нивната симпатија кон Путин и одобрување на убиства на цивили, силување на жени и деца. Она што на нивните социјални мрежи ја ставаат буквата З, или па во коментари коментираат само со буквата З. Видовме предходно, биле дека има и веќе напишани во пароли, онакво букви низ издржавата, мислам дека во Битола, ако не се лажам. Тоа е она што е загрижувачко за нас како општество. Може ти да не знам, имаш некакви симпатии поради нели верската припадност, поблиски со та заедница, но ти да оправдуваш убиства, а тоа е нешто што не е, воопшто не е добро. А гледаме сега и случајот со убиството на нашиот наркометарот, да го споредуваат со Шарената револуција, со Мартин Нешковски, со тоа дека ние тие кои што се боревме против режимот, сега молчиме. Не молчиме, тој случај се заврши за неколку дена, односно за 24 часа беа уапсени двајца, вчера уапсени третиот осомничен, така што никој не молчеше и никој не го оправдува, или па не знам, не видов обид за прикривање на убиство, затоа што првичните информации што ги објави Министерството за внатрешни работи дека од информациите што ги доби од Карил, а дека истрагата е во тек. И тоа е првичната информација која што испадна во јавност од новара. Утредента веќе имаше информација дека се работи за претепување на ракометарот. И тука не гледам јас простор каде беше прикривањето на тоа убиство. Тоа е она што исто така друг како тема за ова исто е пописот интересен кој што во изминатиот период беше со низа дезинформации околу бројките, околу начинот на спроведување на пописот. Исто така има и со штрајкот во образование, ние гледаме како исто таму дел од структурите кои што се најгласни имаат некаква политичка позадина, па обид за исто така. Сакам да кажам дека таму има многу дезинформации, многу пропаганда, многу политика, каде што не се дозволува процесот, односно темата, ако, например, има штрајк, да остане на штрајк, да не се манипулира, да не се оди во политички поени, ако имаме убиство, да се расчисти убиството и тој што е одговорен за убиството да одговара, да не се... Враќаме ние сега со Мартин Нешковски, видовме како заврши Мартин Нешковски,
видовме кои беа виновници. Сега, во овој случај, јас искрено се надевам и очекувам, ако тие што ја шира таа пропаганда, нека имаше обид за прикривање на убиство, нека извадат докази со име и презиме, снимки, слики, некакви нешто да видиме дека некој се обидел да прикрива убиство. Јас сум првиот што ќе излезе на протест и ќе кажам тој треба да одговара затоа што се обиде да прикрие убиство. А само со ширење на некаква теорија на нели некој сакал да прикрие убиство, а убиството се расчисти за само 24 часа, јас, а потоа при тоа сакаш да внесеш и да внесеш раздор помеѓу две пријателски земји за тоа што сега со ова се притиска Хрватска да ете дајте им ајде да бива малце по народски кажано да ти сакаш твојата држава да ја стават во некаква црна листа само затоа што не ја сакаш ова политичка гарнитура. Мислам, стварно не можам да го прифатам тоа како аргумент. Да, може да не ја сакаш ова политичка гарнитура, но ти да не ги сакаш добро на државата и да ѝ се стави вето само заради тоа што ова политичка гарнитура не ти се допаѓа, ја искрено не знам како поинаку со кои зборови да го наречам тоа.